Поздрав почитувани гледачи на Телевизија 3. Уште само неколку часа не делат до дочекот на новата 2020 година. На почеток информација од нашиот регион, нормално посветени на новата година. Да проследиме неколку информации од Обштините Девер, Центар Жупа и Маврово Ростуше. Само уште неколку часа не делат од заминувањето на старата 2019 година и дочекот на новата 2020 година граѓаните се целосно подготвени и веќе ги имаат определено плановите како ќе ја дочекаат новата година. Денеска и покрај многу ниските температури во градот, но и селските населби се чувствуваше динамика, бидејќи нашите граѓани се подготвуваат за дочекот на новата година. Трговската мрежа, уостителските објекти и другите бизнес компании беа задоволни од прометот, а граѓаните посебно оние кои дочекот на новата година ќе го реализираат во своите домови се снабдуваа со сите потребни артикли. Во нашиот регион, за новогодишните празници, се пристигнати и голем број на печалбари. И оваа година, Обштината Девар го закети градот со новогодишната елка, додека пак у Сителските објекти, вечерва и наредните два вечери, организираат дочек на новата година. Обезбедена е со одветна музика на познати интерпретатори од нашиот регион. Дочек на новата година организираат и рестораните и кафулињата во соседните општини на Девар. Туристичките агенции информираат дека има наши сограѓани кои Новата година ќе дочекаат надвор од земјата, претежно во Бугарија и Турција. Локалната самоуправа во Девар, предводена од градоначалникот Хекуран Дука, оценува дека е задоволна од активностите што ги реализираше во текот на оваа година. Како градоначалникот Хекуран Дука, така и Советот на општината оцени дека реализирани се повеќе проекти во интерес на населението. Обштина Девар како клучни проекти и мошне успешни ги нагласуваат проектите за меѓугранична соработка на Македонија и Албанија помеѓу Девар и Пешкопеа за развој на агробизнисот. Покрај овој проект, еден од најзначајните реализирани во текот на оваа календарска година е и проектот Санација и асфалтирање на патот за туристичкото село Баниште, јасно Во текот на оваа година се реализирани и други бројни проекти за кои вчера говореше градоначалникот на Дебар Хекуран Дука. Во Руралната општина Центар Жупа во текот на 2019 година се реализирани бројни проекти во сферата на инфраструктурата, образованието и спортот. Градоначалникот Ариан Ивраим вчера во Скопје подпиша договор со централните власти за изградба и асфалтирање на патот за селото Црнобоси кој е единствено село кој нема асфалтен пат. Ибраим во декот на минатата година е задоволен од проектите бидејќи се асфалтирани повеќе локални патишта, санирани се училишта, а изградена е и спортска сала за потребите на училиштето во центар Жупа, како и населението. И Советот на Обштината е задоволен од проектите од кои добар дел беа поддржани финансиски со средства на владата, но и Република Турција. Градоначалникот на општина Маврово Ростуше Мерат Куртовски 2019 година ја оцени како една од најуспешните години за локалната самоуправа. Тој изјави дека најмногу проекти се реализирани во сферата на патната инфраструктура и додаде дека таа динамика ќе продолжи. Соработката со местните заедници е на ниво, но и со централната власт оценува Куртоски. Со оглед дека на територијата на општината е и националниот парк Маврово општината Маврово Ростуше заедно со Националниот парк реализираат бројни проекти. Советот на Обштината е задоволен од се на што е реализирано и најавува нови проекти во сферата на меѓуграничната соработка со Албанија и Косово. Дочекот на новата 2020 година е најинтересен и најзрекен за децата. Токму затоа детската градинка Брешија во Дебар изминатите денови организираше бројни програми на кои дојде до израз желбата на децата за новата година. Директорката на Брешија, Айрие Дачи, изјави дека како децата, така и родителите се задоволни од програмите кои беа презентирани, со што се докажа дека ова градинка на најдобар начин ги едуцира нашите деца. На децата им се дадени новогодишните пакетчиња преку обезбедување на спонзори, а вработените во оваа детска градинка се задоволни од нивото на соработката со родителите во текот на оваа календарска година која изминува детската градинска брешија во континуитет пред пошироката јавност презентираше програми посветени на празници и други значајни датуми. Кога се во прашање децата дочек на новата година беше организиран и во дневниот центар за лица со посебни потреби. Беа тоа информациите од нашиот регион, сега информации од нашава земја како и да го читате уставот, покажува дека воено лице не може да застане начело на Министерството за внатрешни работи. Не само во техничка, туку во било каква влада. Вели председателот Стево Пендаровски во интервју за националниот сервис МРТВ. Председател Пендаровски на МРТВ зборуваше и за актуелните случувања, како и неговиот повик за помирување во годишното обраќање пред пратениците. Дури и одлуката за предвремени избори се донесе овде, кај председателот, иако место за тоа е собранието. За жал, селективноста во нашата држава доведе до тоа председателот да повикува на национално помирување. Карактеристика за држави кои излегуваат од конфликт е да се бара помирување, се прават акти за помирување, закони за помилување и така натаму. За жал, години на назад, особено во времето на претходната влада, во времето на господинот Груевски, се случија тие најголеми поделби. Две и пол години и све прекраток период да се пополнат тие дупки. Помирувањето не смее и не може да биде задача само на една власт или еден председател. Со такви поделби, во толку мала држава не можеме да одиме напред, истакна Пендаровски. Председател на Сдрженијето на новинари на Македонија, Младен Чадиковски, и министр за внатрешни работи, Оливер Спасовски, го подпиша протоколот меѓу ЗНМ и МВР за меѓуземните односи меѓу полициските службеници и медиумските работници, информираат од Министерството за внатрешни работи. Станува збор за протокол за безбедност во рамките на Министерството за внатрешни работи, кој што треба да води кон зголемување на безбедноста на новинарите при вршењето на нивната професионална дејност во Иднина. Протоколот е креиран во рамките на проектот Безбедни новинари за кредибилни информации, кој што го спроведува Сдруженијето на новинарите на Македонија, а е поддржан од Амбасадата на Кралството Холандија во земјава. Годинава на темата Безбедност на новинари од страна на ЗНМ биле спроведени шест обуки со припадници на МВР, адвокати, суди, обвинители и новинари. Во рамките на овој проект е изработен приражник на безбедност на сниматели и приражник за безбедност на дописници во Македонија. Пред неколку дена ЗНМА ги промовираше и двете публикации Хроника за безбедноста на новинарите и нападите врз новинарите и медиумските работници на 27 април. Вработените во културата конечно по 15 години добија колективен договор со кој ќе имаат регулирани работнички права. А од 1. јули следната година ќе бидат утврдени и коефициентите за платите. Договорот беше потпишан денеска од страна на Синдикатот на културата и Министерството за култура. Договорот ќе придонесе до правишност во групирањето на работните места, праведна валоризација на трудот на вработените, остварување на правата на додатоци за плата, спречување на злоупотреба на вработените во културата, селективност и фаворизација во утврдување на правата по работен однос и регулирање на други релевантни прашања од работниот однос. Овој колективен договор ги регулира работните односи на работниците во културата кои долги години не беа регулирани. Со подпишувањето ќе бидат регулирани работничките права, се валоризира трудот, се утврдуваат на и се заштитуваат сите права на вработените од културата. Истак на Министерот за култура Хусни Исмаили. Почитувани гледачи, беа тоа вестите, последните вести за ова 2019 година. Уште еднаш, на крај на овие наши вести на Телевизија 3, ви посакуваме успешна и на нова 2020 година. Пријатно!